Сокриени во густа борова и букова шума некаде помеѓу јавето и сонот во срцето на малешевијата, седумте водопади од изворите на Брегалници и го даваат животот на најголемата река во Источна Македонија. Малкумина знаат за изворите на оваа река и водопадите кои само ја надополнуваат неоткриената убавина на малешевијата, која плени со чистотата и исконската недопрена природа. Во пехчевскиот дел на малешевијата и денес, како и со векови, природата си поигрува со немирната вода, реметејќи ја шумската тишина со несопирливиот жубор на дојдените води од малешевските планини. Највисокиот водопад има 14 метри, до четири водопади со странски донации поставени се дрвени мовчиња, пешачки патеки, дрвени колиби, клупи за одмор. Оваа несекојдневна швајцарска убавина на само 10 километри од Пехчево, од општината се обидуваат да ја стават на туристичките мапи. Фокус претставуваат изворишниот дел на реката Брегалница, односно туристичката населба Равна река и археолошкиот локалитет Света Петка. Сметаме дека овие два сегменти се носечки за идниот развој на општината Пехчево, односно специфична понуда што значи чиста недопрена природа и да се откријат повторно убавините на изворишниот дел на реката Брегалница. Во близината на водопадите во Равна река има околу 50-ина вили. Пехчевци максимално вложуваат во привлекувањето на туристите, самоиницијативно изградиле водовод, користат агрегати за струја. Овде ептен, ептен убаво. Ова е само за да се види ова и да се ужива во него. Па туристи, очекуваме туристи и имаме туристи, значи, последниве неколку години. Во понудата за туристите од неодамна влегува и пешачката планинска патека долга 5 километри, која ги поврзува двете атрактивни туристички локалитети во малешевијата, Равна река и Беровската Абланица, инфраструктурно оддалечени 24 километри. Патеката е изградена со средства од двете општини и донација од ГТЗ Ред.